Мирис на чад ги разбудило станарите утрово во 4 часот и 30 минути во една од зградите во комплексот Чешел во Тетово. Пожарот настанал во таблата за струја во подрумските простории. Интервенирале 10 пожарникари со две возила, а поради големиот чад кој се проширил низ сите катови, биле евакуирани лицата кои живееле тука, а имало и неподвижни граѓани. Медицинска помош побарале неколкумина, а за среќа нема жртви. Кај 4 сат, 4:30 почна да вика гори, гори, додека стана стварно дојде, имаше тоа, ватрогасната дојде, полиција дојде. После почна полицијата по врата да иде и да не евакуира, да може многу чад излезе. Фала им од полицајциве, со деца бевме, па не зедоа у кола. Таткото ми е неподвижен, малку е болен, го однесоа со брза помош, сега го вративме. И така, све се деси на брзина. Пожарникарите велат дека во зградата немало хидранти нити ПП апарат, а дополнителен проблем за нив биле и паркираните автомобили, поради што им бил отежнат пристапот до опожарениот објект. Тетовци се исплашени по трагедијата која се случи во болницата и по неколкуте пожари изминатиов период, па стравуваат за својата безбедност. Никако, небезбедно од никој аспект. Буквално не може ни пожарна, ниту брза помош да влезе, ви кажам, нек имаше овде паркирано возило, два дена седеше, не знаеме од чибо е. Овие се 62 година градени згради, сите четири. Треба да се води сметка, државата, уствари, не знам кој е одговорен за овие згради и за струја и за вода и за... Не се безбедни уопште. Живееме у страв. За два дена ова е втор пожар во подрумски простории на зграда во Тетово. Од пожарната апелираат до куќните совети да бидат поодговорни и да преземат поголеми безбедносни мерки за заштита од пожари, но и да не ги полнат подрумските простории со непотребни предмети кои можат да бидат лесно запалливи.